Струмичката библиотека години наназад ги поддржува домашните писатели и излегува во пресрет на нивното издавање над книгите. Книги кои доживуваат широка читателска популација. Авторите на книгите велат дека со самото издавање на книгите им го олеснуваат патот до читателите. Еден од најзначајните новитети во работењето на Градска библиотека „Благој Јанков Мочета“ од Струмица е тоа што од пред 3 години веќе библиотеката се јави како издавач на книги од роднокрајни автори. Тоа е многу битно за нас, роднокрајните автори, бидејќи се олеснува целата постапка околу издавање на книги. Пред се, тоа е вака малку олеснителна околност за сите млади автори на кои им треба малку поддршка и поттик во нивната замисла да издадат книга. Со олеснување на таа постапка и се забрзува целата постапка, едноставно се олеснува целата процедура. Тоа е вид поттик за да повеќе да пишуваат, повеќе да објавуваат и да можеме што повеќе да го збогатиме фондот на книги од роднокрајни автори овде во нашава библиотека. Во последниве, по нешто знаење од директорот ни кажува дека во последниве 3 години имаме вкупно издадено 60 книги во кои што библиотеката се јавува како издавач, и тоа од роднокрајни автори, од кои, за среќа, повеќето се млади автори кои пишуваат поезија и романи. Од матичната библиотека има две оделенија кои работат непосредно со читатели. Оделение за деца, но и за возрасни. Покрај овие дејности, библиотеката се застапени и следниве дејности: обработка на монографски публикации, роднокрајно оделение, оддел за периодика и оддел за популаризација на книгите.